Во фудбалскиот клуб Брегалница се задоволни од подготовките за втората полусезона од Првата македонска фудбалска лига, како и за полуфиналето на Купот на Македонија. Мислам дека работевме добро овие припреми, добро сме припремени и физички и психолошки. Нормално, во текот на припреми може да има и некои повреди, така на неколку играчи не можеме да рачунаме. Во секој случај, во овој преоден рок направивме една добра селекција на квалитетни фудбалери и на секоја позиција имаме замена квалитетна. Брегалница стои добро и на финансиски план, што е резултат на уредното работење, но и на новото спонзорство. Сакаме да ја промовираме новата опрема, која е благодарение на фирмата Гогов, ни излезе во пресрет и се јави како спонзор на нашиот клуб и ни обезбеди со опрема која што, еве, денес ја поделивме на самите фудбалери. Ние како фудбалски клуб сакаме да кажеме дека финансиски стоиме добро, дека парите рационално и транспарентно се трошат на фудбалскиот клуб Брегалница. Задоволни од целокупната предсезонска ситуација се и играчите. Направивме напори, значи, како што знае јавноста, ние бевме на припреми во Сандански. Значи, мислам дека обавивме добри припреми, со оглед дека во зимскиот период е малку потешко да се обезбедат добри терени. Значи, ние имавме квалитетни услови за работа таму. Сега се враќаме тука на нашиот стадион, на домашно тло. Значи, очекувам голема поддршка и од публиката. Утре започнува големото натпреварување за Брегалница во Првата македонска лига, а во рамките на Купот е дојдена до полуфиналето, во кое против Пелистер ќе се сретне на градскиот стадион во Штип на 1 март.